Неотповиклива оставка денес си поднесе градоначалникот на Кочани Љупчо Папазов по катастрофалната трагедија во кочанската дискотека Пулс. Папазов оставката ја објави на својата Facebook страница, каде меѓу другото напиша: „Немам зборови што можат да ја опишат мојата болка, но во овие моменти мора да покажеме доблест, да манифестираме целосна одговорност и да покажеме разлика во начинот на постапување. Со нашето однесување мора да дадеме пример дека се спротивставуваме на системот кој не функционира. Доколку постои било каков основ за одговорност кај мене, го повикувам обвинителството да го испита тоа и да постапи согласно законите“, објави Папазов на Facebook. Оставката на Папазов во овој случај веројатно нема да биде единствена, исто како и одговорноста во која било смисла што ќе се бара кон сите кои директно или индиректно се виновни за вчерашната трагедија. Па би требало морално. Морално би требало. Најмал проблем е тоа, бе, брат. Треба сите да ни се дадат оставка. Сите, знаеш, тоа е еден во Македонија. Од морална гледна точка. Може би да не е инволвиран во оваа ситуација, ама од морална гледна точка, не знам, тоа мислам дека. Паралелно, одговорност од сите ќе бара и премиерот Христијан Мицкоски, а денес во Кочани, Штип, Скопје и други градови беа одржени мирни протести поради, како што рекоа граѓаните, трулиот систем.